Велешани многу ретко се одлучуваат својот брак да го крунисаат во храмот Свети Пантелемон. Најчесто црквата се користи за погреби. Владиката Агат Ангел вели дека ваквата навика кај граѓаните произлегла од некои предходни свештеници, според кои брак не се склучувал во црква во чија близина има гробишта. Повикувам сите оние браќа и сестри кои во иднина или сега сакаат да склучат брак и тој брак да биде благословен од Господа слободно, без да се ја оптеретуваа совеста, без да се оптеретуваа самите себе, нека дојдат и нека го склучат овој тој брак во овој прекрасен храм, а од кога ќе се заврши таа света тајна, тајната на бракот, и бидејќи сега сите работи ги снимаме, после повторно се собираме така на седенки и ги гледаме повторно, ќе видат дека не погрешиле и дека ваква акустика, па доколку их си поканат хор, ваква акустика, не верувам дека ќе најдат во некој друг храм. Сите храмови се убави, но овој наш соборен храм, посветен на светито великомаченик Пантелемон, како што реков предходно, многу нации, многу народи сакаат да го имаат. Од Повардарската епархија ги повикаа младите кои имаат намера да стапат во брак, тоа да го сторат во храмот Свети Пантелемон. Според нив, ова е еден од најубавите храмови, не само во градот, туку воопшто во целата земја.